работата. Од Македонија, вака гласеле официјалните акредитации на четворицата наши учесници на меѓународната театарска манифестација од 10 до 13 овој месец во Солун. Беа срдечни и колегијални со нас. Свесни сме дека имаме заедничка иднина и дека културата е таа што треба да не води да ги надминеме сите бариери, вели за Канал 5 Ана Мартиновска, литературен критичар, учесник на оваа манифестација во Солун. Држава Македонија стои на прес-картичката на Ана Мартиновска, колумнист и литературен критичар во Институтот за македонска книжевност, издадена од манифестацијата Европски театарски награди. Ова можеби и не би предизвикало голем интерес, ако не станува збор за манифестација која се одржа во Солун само една недела по НАТО самитот, на кој Грција и го блокираше влезот на Македонија во евроатлантското семејство, токму поради проблемот со името. Иако, како што раскажува Мартиновска, од Скопје заминала со голема резерва, веднаш по пристигнувањето во Солун следувало пријатно изненадување. Веднаш по доаѓањето, значи во прес-офисот, во канцеларијата за новинари, отидовме по своите акредитации и еве можете да погледнете, веднаш видовме дека сме акредитирани како Македонија, што навистина беше на пријатно изненадување и беше голем гест.